Само пет градежни инспектори има во источниот дел од државата, по два во Штип и Кочани и еден во Берово. Овој факт зборува за недостигот на инспектори во останатите градови, како и потребата од исти. Моментално градежните инспектори со меѓуопштинска соработка ги покриваат и општините каде нема, за сите предмети да бидат завршени. За разлика од останатите општини, Штип располага со доволно инспектори. Но за среќа во Штип имаме двајца кои што го покриваат целиот град. Исто така имаме и меѓуопштинска соработка со општина Карвинци и покриваат општина Карвинци, а минатата година поради недостиг на овие инспектори ја покривавме со меѓуопштинска соработка и општината Бутел и општината Радовиш. Другите инспектори се во доволен број. Општина Штип ги има сите инспектори, значи имаме двајца инспектори за домување, имаме еден комунален инспектор, еден помошник комунален инспектор, имаме инспектор за угостителство и туризам, инспектор за животна средина, општински, така да мислам дека општина Штип е со инспекциска служба на општина Штип е во полн состав. Градежните инспектори одбираат да работат во приватниот сектор за поголеми плати и повеќе придобивки, вели Ѓоргиевски, и токму затоа има дефицит на инспектори во државниот сектор. Одовде се појавува и недостигот на инспектори во општините. Да, за градежните, како што реков, приватниот сектор им дава поголеми плати, им дава да работат на објекти, да се развиваат во својата област. Кај нас во државната служба, во инспекциска служба, сепак е повеќе дивоградби, замерување со луѓето, пробуваат се уште со оној закон за легализација на дивите објекти, дека можат се уште да градат диви објекти, не ги сваќаат сериозно законските прописи и правила и затоа, да, има замерување, особено во градежништвото, во комуналната инспекција исто така, значи луѓето не ги почитуваат законите. Општина Штип има еден комунален кој што е малку за општина Штип, но сега имаме нов помошник комунални инспектори, мислам дека и со комуналните редари ќе постигнуваме некако да успееме да воспоставиме некој ред во инспекциската служба. Со подобрување на условите за работа и плати, може да се очекува зголемување на бројот на инспектори во општините, со што и сите предмети би биле навремено завршени.